што во моментов можам да го кажам е она што е утврдено дека неминовно, како што кажа и колешката Фетај, овој предмет ќе има импликации на тој предмет. Меѓутоа, во која насока ќе одат тие импликации не би зборувале предвремено, туку би се очекале во иднина формално и да го произнесеме нашиот став. Кратко би се сврнала дека обвинителство кое што е формирано, да гони корупција и други кривични дела, значи да се бори против криминалот и се залага за владењето на правото, не може да биде противуставно, затоа што токму темелите на владењето на правото се воспоставени со Уставот на Република Македонија. Предности контраразознавање, сами бевте сведоци, тоа беше пред неколку недели. Тие податоци требаше да се анализираат, да се доведат во корелација со податоците кои што ги имаме, кои се броеви биле следени, за да се направи еден преглед, кој од тие следени броеви всушност бил незаконски следен, односно надвор од судските наредби кои што биле издадени. Токму заради тоа што се работи за истрага во рамки на која имавме и потешкоти, ви каже колешката Фетај, за да не се повтори вам сега, беше потребно еден известен период да се анализираат податоците и сосем случајно се погоди да е пред почетокот на изборната кампања. Не би сакала да верувам што се би биле коментарите кога овие науди би ги направиле, например, да речам, две недели подоцна од сега, па да биде во рамки на изборна кампања и како тогаш би се толкувала нашата работа. Апелираме, до сега сме апелирали и повторно укажуваме дека нашата работа е исклучиво професионална, наша цел не е да влијаеме на изборниот процес. Го имаме Али Ахмети, кој што на едниот телефонски број е следен најмалку 338 денови, а на вториот телефонски број најмалку 867 денови, се извинувам. Го имаме Мендув Тачи со најмалку на едниот телефонски број 1257 денови, исто колку што има и на вториот телефонски број. Тука е и Љубе Бошковски, кој што на едниот телефонски број е следен најмалку 320 денови, на вториот телефонски број најмалку 92 денови, Муса Джафери со најмалку 1658 денови, Имер Селмани со најмалку 920 денови. Имам тука поприлично долга листа, така што голем дел од лицата, значи, како што кажах, кој што биле таргети, имаме податоци дека биле незаконски. Во овој момент не можам да ви обезбедам таков податок, се разбира дополнително, ќе ви известиме, немам таков податок, дали бил таргетичен податок.